Христос се роди, навистина се роди. Православните христијански верници денеска го празнуваат празникот Собор на Пресвета Богородица или Вторден Божик. Храмовите на Македонската православна црква и денеска полни со верници. Празничен дневник на Кајден. Најновите информации ќе ги погледнете по настаните на денот. Останете со нас. Денеска по празникот Рожество Христово се слави Пресвета Богородица или Вторден Божик. Премиерот на Република Македонија Зоран Заев во интервју за грчката телевизија Алфа најавил дека решение за спорот околу името е можно во првата половина од 2018 година. Регулаторната комисија за енергетика најавува нови цени на нафтените деривати по празниците. Денеска по празникот Рожество Христово се слави Пресвета Богородица. Најмудра пракса, зашто најчиста утроба на Марија беше единствена способна да го прими оној кој го надвишува се она што е создадено. Во таа смисла, црквата ја нарекува Девица Марија, врата на спасението. Со овој празник се оддава признание на Мајката Божија Пресвета Богородица, која е најзаслужна за раѓањето на Спасителот. Во таа смисла се и црковните песни, кои што се исполнуваат при црковните свечености. Новонародното сваќање овој ден се смета за втор ден на празникот Божик и празнувањето е во тој дух, односно се слави раѓањето на Синот на живиот Бог. Денес се роди Синот на живиот Бог, оној кој што во почетокот беше во Бога, оној кој е одблесок на Божијата слава, во кого телесно пребива сета полнота на Божеството и преку кого Отецот ги создаде и вековите. Денес се потврди вистината дека Бог не ни е далечен, туку дека е со сите нас. Со нас е Бог кој седе обличен на слуга и се изедначи со луѓето и по вид се покажа како човек. Со тоа овозможувајќи ни на сите нам кои веруваме во неговото име да станеме чедо Божи. Преку неговото рождество се потврди и светоста на секој раѓање и смислата на животот и на сите нам ни се објави и објасни тајната која што беше скриена од вековите во Бога, тајната која еве денес се изврши во Христа, Богомладенецот. Здравје, мир, благосостојба, но и вработување за младите и подобар економски стандард. Ова се желбите и очекувањата на граѓаните во новата 2018 година. Ова да биде подобра од предходната. А за тоа како ја оценуваат изминатата 2017 година, ги запрашавме Велешани. Еве дел од нивните размислувања. Годината што измина помина во знакот на политичка криза, формирање влада, локални избори, граѓански протести, настани во собранието, притвор на пратеници. Во однос на спортските настани, ракометниот клуб Вардар стана европски шампион, а Скопје беше домаќин на суперкупот во кој силите се ги одмерија Реал Мадрид и Манчестер Јунајтед. Кон крајот на годината, по неотповикливата оставка на Никола Груевски од лидерската позиција на ВМРО-ДПМН, за нов председател беше избран Христијан Мицкоски. За тоа како ја оценуваат 2017 година, ги запрашавме Велешани. Еве дел од нивните размислувања. Не зафалење. Можам да оценам просечно. Ни добра, ни лоша. Да ти кажам, право не баш така добро, за тоа што има некој неувеј работи, се случија дома и тоа добро. Главно, семено, целосно добро беше. Па добро сега. Променливо се осласти дека, ама добро се изгураве, кој како. Новата година сите очекуваат да биде подобра од онаа што измина. Приоритет на сите граѓани е здравјето, но не помалку важни се е вработувањата и подобриот живот. Се надам да биде се најубаво и поубаво, него старо. Па очекуваме подобар живот, мир, здравје, среќа, тоа, како секоја година. Мислам, али чисто сумњам, да сме живи и здрави. Не подобро, што друго да очекуваме? Како ќе биде така, а ние на секам дисуваме душа. Очекуваме ѓомите нешто поарно, ама што за се врти работа, се окрука некако да тргне. Се што знам, ќе видиме понатака што ќе биде. Се најво. Се подобро.
Владата на Република Македонија уверува дека оваа година покрај другите заложби ќе ги реализира економските перформанси што ќе ги почувствуваат сите граѓани во Република Македонија. Останува времето да покаже дали ова ќе се реализира. Најновите податоци на Државниот завод за статистика покажуваат дека индустријското производство од јануари до ноември 2017 година бележи раст од 0,5% во истиот период од 2016 година. Според објавените податоци, зголемувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат предсена на зголеменото производство на прехранбените производи. Индустријското производство од јануари до ноември минатата година бележи раст од 0,5% во однос на истиот период од 2016-та, објави Државниот завод за статистика. Индустријското производство ноември минатата година во однос на ноември 2016-та бележи раст од 4,1%. Гледано по сектори, индустријското производство во секторот рударство и вадење камен во ноември 2017-та во однос на ноември 2016-та е на исто ниво. Во секторот преработувачка индустрија бележи пораст од 5,7%, а во секторот снабдување со електрична енергија, газ, пареа и климатизација опаѓање од 4,9%. Според статистика, зголемувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат пред се на зголеменото производство на прехранбени производи, на основни фармацевски производи и фармацевски препарати, на производи од гума и производи од пластични маси, на други неметални минерални производи, на фабрикувани метални производи, освен машини и опрема, на електрична опрема, на машини и уреди, неспоменати на друго место и производство на моторни возила, приколки и полуприколки. Според главните индустријски групи, производството во ноември 2017-та во однос на ноември 2016-та бележи пораст кај интермедијарни производи освен енергија за 2,5%, капитални производи за 25,4% и трајни производи за широко потрошувачка за 55,6%, додека опаѓање бележи кај енергија за 2% и нетрајни производи за широка потрошувачка за 7,9%. Иницијативата Стоп за извршители предупредуваат дека во трка со времето извршителите и во овие празнични денови блокирале сметки на семејства корисници на парична помош. Оттаму велат дека без разлика дали е петок попладне или е празник, извршителите ги блокираат сметките. Дека извршителите често го злоупотребуваат законот за извршување, опоменуваат и од канцеларијата на Народниот правобранител. По најавата дека извршителите нема да можат да ги блокираат сметките на семејствата корисници на парична помош од иницијативата Стоп за извршители, стигнуваат информации дека последните денови зачестена била појавата на блокирани сметки. Во изјава за 24 вести Маријан Ристовски вели дека тие се сомневаа дека причина за зголемување на блокираните сметки е законот за извршување. Според наши информации, тие продолжуваат и понатаму со блокада на граѓаните. Без разлика дали е петок попладне, дали е празник. Премиерот најави нов закон. Дали тоа ги плаши дека доаѓа крајот на овој грабеж и сега што може да се улови во матно? Три дена пред крајот на минатата година, Министерката за труд и социјална политика и председателот на Комисијата на извршители, подпишувајќи меморандум за соработка, изјавија дека примателите на парична помош може да здивнат. Извршителите, за да ги наплатат долговите, ќе мора да чекаат прилив од друг извор. Во минатите години не само што имавме блокирање, туку за одблокирање на тие сметки граѓаните имаа обврска да плаќаат. Сега тоа го надминуваме и граѓаните се ослободени од трошоци, но исто така ќе се надминат проблемите со кои што се соочуваат и комората на извршители и извршителите, а тоа е да имаат поплаки од граѓаните за истото, а при тоа незаконски ги блокирале сметките. А и Министерството за труд и социјална политика се ослободува од терето дека одредени пари кои што од буџетот се наменети за граѓаните ќе бидат потрошени за банкарски или други административни трошоци. Дека извршителите често го злоупотребуваат законот за извршување, опоменуваат и од канцеларијата на Народниот правобранител. Дали отпочнувањето на примена на договореното помеѓу Царовска и Димов
ке ги промени работите. Останува времето да покаже. Дом за секое дете е целта на проектот Сгрижувачко семејство кој неколку години го имплементира Министерството за труд и социјална политика. Центарот за социјална работа пак како дел од Министерството во континуитет работи во насока на зголемување на бројот на сгрижувачки семејства. Од Центарот за социјална работа Велес велат дека засега се водечка општина во Вардарскиот регион по бројот на сгрижувачки семејства. 11 семејства во Велес пружат родителска грижа за деца кои се без родители и родителска грижа. Центарот за социјална работа како орган за старателство и јавни овластувања континуирано работи во насока на зголемување на бројот на сгрижувачки семејства. Индивидуалните потреби на детето и неговата возраст, здравствените и моралните подобности на семејството, степенот на образованието, материјалните и стамбените услови на семејството се дел од условите за сгрижувачко семејство, појаснуваат од Центарот за социјална работа Велес. 11 сгрижувачки семејства имаме. Лани имавме едно ново и преку лани, значи имаше акција за да се зголеми тој број. Колешката Нада Трајкова, социјалниот работник, си имаше програма по која се работеше со на информирање на луѓето, така да тоа тековно оди. Зголемување има. Локацијата комплетно е преку Центарот за социјална работа, така да луѓето што треба да се грижат за дечињата, поминуваат обука, мора да ги исполнат критериуми. Велес е водечка општина во регионот по бројот на сгрижувачки семејства, велат од Центарот. Според податоците, во Република Македонија регистрирани се вкупно 180 сгрижувачки семејства, во кои се сместени 288 деца без родители и родителска грижа, што укажува на фактот дека се уште не е доволно развиена оваа воинституционална форма на заштита на децата. Продолжуваме со вести од Македонија. Водостоите на Вардар кај Егуновце и на Сатеска кај Ботун се за повеќе од 4 пати пониски од вообичаениот за јануари, а речи се тројно пониско нивото од просечното има и на Црна река кај Новаци. Според податоците на Управата за хидрометеоролошки работи, понизок водостој од вообичаениот имаат речиси сите останати реки во Македонија, со исклучок на Црн Дрим кај Ложани, Чиња кај Катлановска бања и Вардар кај Демиркапија, каде е забележено повисоко ниво од вообичаеното. Водостоите пак на природните езера во Македонија се во рамките на просекот за овој месец. Македонскиот премиер Зоран Заев во интервју за грчката телевизија Алфа изјавил дека е можно да се најде решение за името на земјава во првата половина од оваа година. Македонија и Грција имаат добра шанса да го решат долгогодишниот спор до јули оваа година, рекол Заев. Македонскиот премиер вели дека верува дека е можно да се најде решение до крајот на првата половина од 2018-та. Заев по изборот на функцијата минатата година го заложил својот политички капитал за решавање на спорот со Грција, пренесува агенцијата Франс Прес. Нова средба на преговарачите ќе има на 19 јануари со посредство на медијаторот Метју Нимиц во Њујорк. Грчкиот премиер Алексис Ципрас во интервју за грчките медиуми исто така истакнал дека 2018-та е година на одлуки кои треба да ја оправдаат водечката улога на Грција на Балканот. Позицијата на опозицијата на двете најголеми опозициски партии во земјава и јужниот сосед, ВМРО-ДПМН и Нова демократија, е неизвестна и двете партии велат дека се исклучени од процесот. Регулаторната комисија за енергетика утре ќе ја донесе одлуката за новата цена на горивата во Македонија, две недели по последната мерка со која горивата поскапеа за половина денар. Малопродажната цена на Евро Супер БС95 е 66,50 денари по литар, а малопродажната цена на Евро Супер БС98 е 68 денари. По последното зголемување на цената на дизелот од 1 јануари, таа се зголемува за 3,5 денари поради воведувањето на повисоката акциза за нафтата. Така новата цена на евро дизелот на 1 јануари изнесува 58,5 денари за литар.
Зградата на Рускиот Центар за наука и култура во украинската престолнина Киев полиена е со боја во текот на ноќта и на неа се излепени памфлети со антируски пораки, сопштила Амбасадата на Русија во Украина. Во сопштението на Руската амбасада се наведува дека ноќеска е спроведен напад на Рускиот Центар за наука и култура во Киев без никаков повод. Во неделата една од најрадикалните украински организации, како што пренесува ТАС, започнала дискусија на Фейсбук за нападот на зградата на Рускиот Центар. Вести од светот. Поплава на аеродром во Њујорк. Засега не е позната причината, но од видеоснимките, кои може да се најдат на интернет, се гледа дека огромна количина на вода се слива низ зидовите на терминалот. Поплавено било оделението за багаж, а одложени се меѓународните летови на терминалот 4. Службите наредиле делумна евакуација на терминалот, кој е централно место за пристигнување на меѓународен воздушен сообраќај. Првичните неофицијални информации се дека нема повредени лица. На онлайн петицијата со која се бара Косовското собрание да го ратификува договорот со Црна Гора и неподржување на иницијативата за укинување на специјалниот суд, досега се подпишале 8000 косовски граѓани. Како што пренесуваат тамошните медиуми, свој подпис на петицијата ставили многу актуелни и поранешни пратеници и функционери. Иницијаторот на оваа петиција е собственикот на вестникот Експрес, Берат Бужала, и вели дека петицијата ќе биде испратена до собранието на Косово. Целта била да се покаже дека граѓанската храброст е позначајна од племенската и роднинската храброст. Петицијата е актуелна тема во сите косовски медиуми, но и во медиумите во Албанија. Македонскиот репрезентативец Стефан Ристовски се врати во стартниот тим на Спортинг. Откако не одигра ниту една минута во градското дерби со Бенфика, во дуелот против Мартимо одигра 90 минути и беше дел од убедливиот триумф на зелено-белите со 5:0 во 17-тото коло од примера. Екипата на тренерот Жесус многу лесно го скрши отпорот на гостите и на почетокот од второто полувреме го реши прашањето на победникот. Резултатот го отвори Бас Дост, кој во вториот дел со уште 2 гола го комплетираше својот хеттрик. Меѓу стрелците се запиша и костариканецот Брајан Руис и аргентинецот Маркос Акуња. Следува спорт. Кире Лазаров во интервју за веб страницата на Европското првенство 2018-та говори со оптимизам за своите очекувања од овој шампионат и смета дека овој состав на репрезентацијата на Македонија е уште подобар од 2009-та, кога блеска, а Лазаров беше најдобар стрелец со 92 погодоци. Се надевам дека Хрватска како земја домаќин повторно ќе ни донесе среќа. Моје мислење е дека имаме подобар, поискусен тим отколку во 2009-та и сите едвај чекаме ова европско првенство да почне. За мене е секогаш посебно кога играм во Загреб, бидејќи во овој град минав 5 успешни години од кариерата, вели Лазаров. Сигурно ќе имаме гласна поддршка од нашите навивачи, сигурен сум дека стотици навивачи, ако не и неколку илјади, ќе дојдат да бидат со нас. Секако се ќе зависи од нашиот старт. Ако работите се одвиваат како што треба, како на Европското првенство во Србија 2012-та, се повеќе и повеќе навивачи ќе доаѓаат во Хрватска секој нареден ден, вели македонскиот капитен. Тенисерот Новак Ѓоковиќ е поставен за 14-ти носител на првиот годинашен Грен Слем турнир на Австралија Опен, кој ќе се одржи во Мелбурн од 15 до 28 јануари. Ѓоковиќ ќе се обиде по 6-месечната пауза поради повредата на лактот да се врати меѓу првите 10 на АТП листата. Сепак ќе се сретне со главните фаворити и работата нема да му биде воопшто лесна. Прв носител е најдобриот светски тенисер во моментот, Рафаел Надал. Веднаш зад него се Роджер Федерер, кој ја брани титулата освоена лани. Меѓу првите 5 носители се и Григор Димитров, Александар Зверев и Доминик Тим.
Во возбудливата завршница на мечот помеѓу Портланд и Сан Антонио славеше Портланд со 111-110, благодарение на Си-Джеј Мекалум, кој беше и најефикасен со 25 поени, 5 скока и 7 асистенции. Мо Харклес уфрли 19 поени, а Јусуф Нуркич 17 поени и 13 скока. Во екипата на Сан Антонио, Олдрич имаше 30 поени и 14 скока, а посебно се истакна Мау Джинобили, кој имаше 26 поени, 4 скока и 2 асистенции. Кошаркарите на Феникс ја совладаа Оклахома на свој паркет со 113-100, наспроти уште еден трипл-дабл на Расел Вестбрук. Тој и надпреварот го заврши како неефикасен со 26 поени, 11 асистенции и 10 скока. Тоа сепак не беше доволно. Во победничкиот тим најефикасен беше Девин Букер со 26 поени и 4 асистенции. Борен додаде 23 и 5 скока, а Драган Бендер 20 поени и 6 скока. Њујорк на гостувањето го надигра Далас со 100-96 со ново одлично издание на Кристапс Порзингис. Тој имаше 29 поени и 8 скока, а го следеше Енес Кантер со 13 поени и 18 скока. На другата страна, Херисон Барнс имаше 25 поени и 7 скока, а Весли Метјус додаде 14 поени. Л.А. Лейкерс славеа против Атланта со 132-113, а ги предводеше Брендон Инграм со 20 поени и 7 асистенции. Кај гостите најефикасен беше Денис Шрудер со 27 поени и 5 асистенции. И за крај метеоинформациите, времето денеска умерено до значително облачно со слаб јужен ветер, а покотлините магливо. Минималната температура се движеше од минус 3 до 4 степени, а дневната од 6 до 16 степени. До среда ќе се задржи стабилно и суво време со појава на умерена до значителна облачност и претежно со слаб јужен ветер. Дневните температури ќе бидат над просекот за овој период од годината, особено на повисоките места и планините. Котлините, вклучувајќи и Скопската, ќе има појава на магла и ниска облачност, така што дневната температура во овие места ќе остане пониска. Од среда попладне во западните и јужните делови се очекуваат повремени локални врнежи од дожд. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.